Добро утро, куме. Ај, добро утро. Ќе биде ли успешно денеска? Па би требало да биде. Убав ден. Без караван не се враќа. Не се враќаме. Изметот. Кој е мечка? Изметот мечка. Јадела дренки. Кај си? Но добро е, не е тазе. Изметов, па нема да налетаме на нејзе изгледа. Само што констатиравме дека не е тазе, еве една тазе измет од мечка. Па може следната снимка ќе биде со нејзе. Ова е од пред 1 сат највеќе. Ај, може не, нема да сака да јаде караманџица. Сега сме на Шар планина, 23 септември, а ваму веќе паднало снегче. Ако може камера да сниме, тоа е интересно. За вчерашниот дожд во Скопје, овде било снег во септември. А бргу ќе стигнеме до следните две бачила. Едното не се гледа, подалечно, еве го. Стигаме до прво бачило и само што им истурија да јадат. Малку е ризично влегувањево на локав чопор од 10 кучиња, ама ќе се спуштиме. Еве еден караман. Не е кој знае што, едното уво не го држи убаво, но е во типот на расата. Сега за сега, како за прв караман што го најдовме, не е лош. Има и ченгел на опашот. Караман поприлично див, никогаш не бил врзуван. Така живеат овдека на Бачила, но јасно се гледа неговата дива природа. Дури и овчариве тука што секојдневно го ранат, не дозволува да ги фати. Веројатно прв пат и со рака е фатено ова куче. Што да кажам, ова е автентичен македонски караман, има тигравост по нозете, ние во стандардот тоа го немаме, меѓутоа на палежот тигравост да се појави. Но, еве, од вакви изборни примероци се прави, треба да се прави раса, за да ја сочуваме онаква каква што била низ вековите. Може забите да му го отвориш или? Караман. Забите. Забалот е во ред. Но. кангалите или мелези од кангали со македонските кучиња се сѐ поприсутни по бачилава во Македонија. За жал, кангали се одгледува на секое бачило по Шарпланина, турски кангали. Катастрофа за автохтоните раси. Караман и шарпланинец. Ево, уште еден турски кангал. Караман. Тоа со четири очи. Ојде, Караман. Младо е некое. Но одличен. Типичен караман. Му свети влакното. Нема густо подвлакно како кај шарпланинецот. Мажјак е. И овој не повеќе од 11 месеци. Караман. Ма караманот има година дана. Година наполна. Многу вреден. Се бори и со мечка и со дивиња. Доаѓа на бачило. Иде, иде, иде мечка. Не да ти кажем секој вечера, ама секоја друга ќе дојде таму. Ние по патот гледавме измет од мечки, тоа свежи. Веројатно вртат тука, да, се прибираат. Да, се вртат, се вртат. Секоја вечера на вечера обавезно дојдат. Ама вредни кучиња многу се. Караманчево е од Горно Јеловце. Да, да. Е, колку е мал светот, ние лани кога бевме исто со Даре. Три кутрине, има и брат од тука, ама. Од Зоксимовски, така се презива горе. Зоран. Е, Зоран Зоксимов. Е Зоран, а презиме не. Така, беа три, ми се чини, караманчиња. Тај другиот брат му умре. А, и тој тука бил, а? Да, тука кај нас. Така. Двете со четири очи. А, ене го позади е. Ево караман. Ете го караманче. А рипаат и волку млади идат на мечка, немаат страв. Идат, нема ни. Така. Види како те осеќава од таму. Да, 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 не. Ја му викам, ајде, овие одма пуштат. А порано имаше ли карамани вака со четири очи или црни скроз? Па има и црни, има и на друга пределба. А мајка му е на друга пределба? Не, мајка не е тука. Црна и таа? Да те лажем сега, дали е црна. А, уствари, кај Зоран да, земаме како кутраци. Да. Ми највише имаме белите и овие. Ама гледам, да, кангали има. Па и овие многу вредни се. Турски, а? Да. Па добро. Да. Дојдена од таму. Ги донеле од Турција. Па и овие се млади. И овие се. Кангали, бе? Да, да, кангали. Овај и тај шарениот, браќа и та кучката што беше овде. Така, еве го и караманчево у позадина. Убава поза направил. Вака да се сеќавате вие нешто од вашиве предци да чувале, татко, дедо, карамани? Па чува, чува и порано. Како изгледаа вака, да ни опишете, пошто раса е доста изгубена. Како изгледаа опашките, како ги носеа, влакното им светеше, Да, да. Ченгели на опашите. Така. Има, а? Има, има. Запорци позади ги ценеа така да, да има на задните нозе вишок прст. Да, да. Па ево и Караманови го има. Има запорци, а? Да. Вид Караман. Младо е, уште не е дооформено. Не, не, уште не. Ама ќе рашири глава, ќе биде убав Караман. Караман. Караманче. Циго. Циго му е името? Циго, да. А, имаше. Кој друг? Со друга определба има, уште еден црно обако. А брат негов? Не, не, не е брат. Постар, а? Па, мислим дека неки 4 месеца постар од него. Аха. Не, бе, не иде. Не иде? Се плаши, а? Не, што не се плаши, ама не иде, пошто не ти познава. Да, нема доверба да не го фатиш. На другата, со друг овчар не иде тај. При крај сме на нашата експедиција. Поминавме шест бачила, најдовме два карамани, едниот не успеавме затоа што голем предел е ова. Го поминавме реонот на Шар планина од селото Дув до Горно Јеловце. Голем предел поминавме. За голема жал е што секое стадо, секое бачило имаше по околу три до четири кангали и мелези од нив со тие нивните автоктоните од F1 генерација мелези. Страшно е тоа за расата, пред се шарпланинец, по Шар планина да шетаат турски раси. Страшно е и за македонскиот караман, поминавме шест бачила, најдовме само два карамани. Но се надевам дека, ете, следниот пат ќе имаме повеќе среќа, па да се вратиме и со караманче. Сега, даре, тоа е тоа. Идеме да стигнеме додека не не стемнило до Дув. И да не заглавиме како денеска. И да не ја сретнеме мечката на Дув што се мотка. А, Руша! Циго! Караманов, Циго го викате? А, Руша, Руша! А таа е кучка? Не, кучка. Кучката е назад. Ете, последна ќе дојде. Еј! Шта ќе да? Кучка е меча. Меча, еци, да. Да, ми. Да, баба, да. Да, ми, да. Излезе. Ај. Да, ај, Циго, ај, Циго, ај, Циго, ај, Циго, ај, Циго, ај, Циго. Ај, Циго. Еци, Циго. Еве сега Меджид од село Дуње ќе ни раскаже за неговите карамани, тие последни што ги снимивме на бачилото, но ете имал и караман со четири очи. Пред тоа, а тоа сега не беше веќе тука. Пред едно 6 години имав карамани, чисто црни, ама има со четири очи беа тие. Со дупли очи, а? Дупли. Четири, да. А тие ваш сој беа од време? Од времето, тоа е од стар дамазлок од покојни дедо ми. Како се загуби скроз таа линија? Е, таа линија се загуби поради што немавме оригинал кучки ние за да ги параме. Да. И потоа, после неколку години, еден пријател ми донесе женка од Караман, така. И полека, полека, ете, почнуваме веќе. Четири ги има веќе. Да. Веќе на Бачево имам карамани. Едно три комада. И плус едно кутре имам, тоа долу ми е, во село. И така одиме, пошто се за стока многу подобро, за чување, за се. Сакаш за дивина, сакаш за паметни се и за куќа чувари да бидат, да чува, паметни се многу. И така. А вие ваша традиција е, пошто ете рече дека и другиве во фамилијата во Здуње. Да, ние во село Здуње од малото се викаме Чајани. Во малото се викаме Чајани. Сите братучеди имаме под над 1200-300 овци имаме. Јас сум во Шара, Зенделбек се вика местото. Другиот братучед ми е во Бистра, во Чаушица. Другиот ми е во Горно Јоловце, во село. Тоа има малку помалку и тука ги чува. А, до Зоки, до Зоки. Е, така, до Зорана сме, тука комшии ние Зоран. Мислам му даде лани едно караманче и него женско, мислиш. И така, тоа е тоа. Одиме напред сега, полека, полека. Да шириме раса. Да. Пошто веќе е на раб на изумирање. Инаку, сега се возиме по еден пат, Зоки, ова, Меджит не не остави пешки да се враќаме, пошто врие од мечки по шумава, за што сме му многу благодарни. И се надеваме ќе имаме и ние шанса да му вратиме за реванш. Кај нас доаѓаат често, бе, пријател, гости ни доаѓаат од Скопје, од Италија, од секаде ни доаѓаат. Горе на Бачево? Во Бачево доаѓаат. И повише ги чекаат додека да стигнат овците, кучињата да ги видат. Повише мерак. Мерак по кучињата се. Нали се тоа италијанците, колку да бидат кучињата нервозни, тие знаат да ги смират кучињата и со кучињата да тука. Да се И ние сами се чудаме како ги примаат кучињата нив. Така, така. Ете да дојде некој гостин друг, мора да бидеме ние тука со тие гостите, за да не ги нападнат. Многу се. Колку? 26? Јас имам 26 кучиња. И кангали нешто има? Имам мешана две врсти кучиња, држам карамани и кангали. А караманите од времето и сега, полека, полека, за овци се прва лига. За чување. Да. Ти дете беше уште кога ги имавте тие со четири овци? Па јас. Уствари тие пред 6 години би ги снема, ама тоа веќе од тој сој. По стар дамат во тоа ми е од дете, тие дедо ми покојни ги има донесено 80-та година, 79-та, тука негде ги има донесено. И до пред на 6 години ги имавме. После тоа ни донесе еден пријател женка. И почнавме пак. А од овие да не се сеќавате да сте дале негде кај роднини со овци од тој стариот сој? Нема такви веќе ништо, нема, не се останале, не. Тој стариот дамазлук нема ништо. А и лоша навика има обично и ги фрлаат кутрињата на бачило, не оставаат се. Не знам кај вас како е. Абе, ние кучињата, јас имам четири кучки имам. Сите четири кучки кога раѓаат, раѓаат или три, или четири највише, или еден. И тука е проблемот што не остануваат и за пријатели да се даваат дале. Мораш да ги чуваш за сам себе. Да, пошто потрошен материјал се. Да. Може да ги фати и болест, Ете, ние сме далеку малку, 24 километри сме од Гостивар, вамо кај што ги имаме овците. Додека ние стигнуваме горе со доктори, имаме ветеринарна станица во Гостивар. Докторите ни се прва лига. Миле Алексовски, Миле, дали го знаете? Миле ветеринарот и судија е за кучињата, ама претседател сега на претседател, така. Е, по, ете, идет напред, идет само. Да, да. Иначе тој му е доктор на кучињата мој. Да, вие? Да. Баш е? Да. Е, мал светот. Миле ми е пријател добар. Е, може да ти кажуваат за кучињата мои. Моите кучиња во планина овде, четири бачило имаме комшии тука. Сите четири бачило со наши кучиња се бранат од дивина. Пошто многу мечки има. Моментално вријат мечките. Да, да, видовме ние нагоре кога одевме. И тоа е тоа. Дека поминал. И тоа е, сега зимата повише кога има снег и мораме со стоката да бидеме подолу поради храна, поради други работи. Нема снег, паѓа тука по над метро кај ќе. Па некогаш и 2 метри може да има. Пред 3 години армијата ни донесе храна овде, не фати снегот. Имаше 2 метри снег и ништо, бевме блокирани. Со хеликоптер ли? Со хеликоптер ни донесоа храна и други работи. Нешто отиде од стоката или не? Па нешто ни пцојса, многу ладно, пошто тоа е храна надоле. Од природа, не може. Храна доволно има, имавме, ама многу снег, не попушташе воопште. Ладно. Оваа зима што помина сега? Пред 3 години. Да. Пред 3 години. И сака на време баравме помош од кризниот штаб во Гостивар. Кризниот штаб збореше тамо во Скопје со тоа и дојдоа со хеликоптери и донесоа храна за едно 10 дена, толку можеа да донесат. Жито за стока? Да, жито, жито. И почна после времето полека, полека веќе да омекнува. И да се движи стоката веќе, чим се омекнува и готово може да се движи стоката. Да.